Стареењето е природен процес. Родителите се грижат за своите деца, за нивната сигурност и иднина, за подоцна децата да се грижат за нив. Има луѓе кои не се во можност да функционираат самостојно, но и не сакаат да бидат сместени во институција. Здружението Хуманост во соработка со Општина Центар имаат проект за обезбедување нега за стари лица во домашни услови. Маријана Лазева е една од првите кориснички од овој проект. Пред нашата камера раскажува колку е задоволна од грижата и како изгледа еден нејзин ден. Многу сум задоволна. Доаѓа 2 сата, зависи од времето како сме договорени. И да ви кажам, дали ќе отидат да пазаруваат, дали еве лекови ни треба, еве, што се вика, нели, не можеш. Навистина, мене многу ми е драго што оваа организација испадна многу хумана и во секое време и да се јавиш, да ги побараш, ќе дојдат. Стојат на располагање. На располагање, да. Највеќе ми треба, ете, да ми пушти преку смукалка, прозори, завеси, не можам, не ми функционираат раците, колената, проблем имам. И ете така по двор, цвеќенце, тие 2 сата, колку што може да се искористат, толку. Дружбата е нешто што навистина, еве, на секого му треба. Дали е и млад, дали е и стар. Колку често доаѓате кај Маријана? Три пати во неделата, по 2 часа доаѓаме. Ако треба да се испазарува нешто, да се испазарува, до лекар да се однесе, да се испазарува апчиња да се донесат, да им се дадат апчиња, да им се измери притисок, шеќер, тоа. Значи, во глобала опфаќаме све во склоп на договор со корисникот. Но секако, јас си ги сакам како свои баби, 4 години сум веќе во проектот. Така, конкретно со Маријана, колку сте заедно? Со Маријана сме скоро 2 години. Со Маријана сум скоро 2 години. Како оди дружбата? Супер, супер, супер. Она е стварно предобар човек, значи има за све разбирање. Во соработкава треба да има разбирање и од наша страна и од нивна страна, затоа што и старите се малце си знаат да бидат и попроблематични, позахтевни. Но тетка Маријана е супер жена, корисник кој стварно е со разбирање и презадоволна сум ја од неа. Старите не бараат многу. Сакаат само малку друштво, внимание и љубов.